Ние, како демократи, денес правиме промоција и ги повикуваме граѓаните, жителите на Битола и на Македонија да ни се придружат на 15 јули, да излезат масовно на избори. Ова е историски ден, каде што треба да паднат владеачките партии кои што 30 години не уништуваа секојдневно, не држат во модерно ропство, не осиромашуваат и не заплашуваат. Вака повеќе не можеме да одиме напред. Исто така, има и нови партии кои што се појавија, скоро 10 партии на овие избори, но тоа се партии формирани од поранешни политичари, советници, градоначалници, министри, пратеници, кои што имаа шанса во последните 20 години да кажат доста е на уништувањето на Македонија и на нашите животи, но тие тоа не го кажаа. Тие беа дел од овие големи владеачки партии, учествуваа во уништувањето на Македонија, а денес се појавуваат сите тие со големите партии, спасители на Македонија. За жал, секогаш е така, кога се во опозиција, се појавуваат како спасители, а кога се на власт, се најголеми уништувачи на народот, на граѓаните и Македонија. Затоа демократи се формираа скоро пред 2 години со една единствена цел, да креираат функционална држава каде што законот ќе важи подеднакво за сите, сите граѓани ќе ги имаат истите права, одговорности и должности. Еднаш за секогаш Македонија да ја направиме земја која ќе се грижи за своите граѓани. Македонија да биде земја која што нема да ги протерува младите и повозрасни стручни кадри. Затоа ве повикувам да ни се придружите во Демократи и заеднички да креираме функционална држава. Гласајте за Демократи, заокружете го број 2.